Не реков дека Марко Зврлевски треба да остане или да не остане на оваа функција. Нашиот став околу досегашниот јавен обвинител, ние ќе си го кажеме на кога ќе му дојде редот за сето тоа. И мислам, моје лично мислење дека совесно и одговорно си ја вршише работата. Тоа е мој став. Но, јас не реков дека тој треба да остане како јавен обвинител во Република Македонија. Јас кажав дека вашиот лидер истакна и потенцираше да новиот јавен обвинител, ако вие сте во позиција да го бирате, треба да биде по предлог, значи по предлог на ВМРО-ДПМНЕ.